К15! Новиот Мерцедес, а? Од новите, ајде, честито нека ни се. Многу убаво. Како идат работите, полковник Цацков? Добро е, фала на прашање, одлично. Мислам, моите анализи покажуваат дека и покрај одолговлечењето на преговорите со Монетарниот фонд, мислам, Меѓународниот монетарен фонд, нема да има никакви проблеми. Сега, постоеше опасност у наредните 6 месеци заради овоа скокот со воведувањето на ДДВ-то, посебно на акцизните стоки, да дојде до некои така помали социјални тензии, ама ја лично мислам, анализите ми покажаа дека никаков проблем нема да има. Стадата наши како се? Како? Стадата, викам, овците. Нашите стада? Нема никаков проблем. Нашето стадо ние добивме прекоманда од Гевгеличко наваму, за да одиме нагоре тука сега покрај границата. Они моментално се сега тука погоре на ливада со полковник Зафировски, вежбат одделение у напад, у одбрана, да видите. Стадо си е стадо, овци си се овци. Дај му тревичка да си каснат, дај му водичка да се напијат, они си се мирни како бајчиња. Ма прагот на толеранцијата е тука неограничен, така да нема место за паника, бидете спокојни, уопште да не се секирате. Четири фала. Како? Молим? Четири јагненца. Четири јагниња? Тука се некаде они, во е слободна зона тука, знаеш како ти е? Шефе, кој е овој лепо таму, бе? Да не сакаш нешто, фри шоп мој, да земеш виски, вино, цигари, нешто, а? Еми, каде вас да не се четирите јагненца? Има јагниња овде, има четири комада, веројатно се твои, али што знам ја? Одма да врнеш јагнината, да не кажам веднага. А, не. За да ви ги вратам, треба прво да ми го вратите вие тој шарпланинецот тамо, што ми го земава двајца од тие американците и го носив тамо кај ви сакате на Шарпланина да правите национален парк. Треба да биде двонационален. Еми, зашо ти е шарпланинецо? Како што он мене тој шарпланинец сам сите овци тука ми ги организира све, не, како така? Еми, зашо ти е? Разбира се, не ти треба. Како зашто? Ми треба, јас слушнав дека и тука на границата ќе имало волци. Док не ми го вратите шарпланинецот, јагнињата се тука, да знаеш. Слушај, колегата разбра човек, не е проблем, ќе ги врати јагнињата, ај. Се најубаво, фала. И пази таму, на надолнина сте, дигајте ручна од време на време.